Беше тоа на 27. септември 1822 кога Жан-Франсуа Шамполион објавил дека го дешифрирал каменот од Розета. Беше тоа на 27. септември 1908 кога во Солун излезе првиот број од весникот Единство во редакција на Димитар Влахов. Излегувал два пати неделно, последниот број излезе на 5 јануари 1909 година. Единство е еден од најпрогресивните весници кои се појавија по младотурската револуција. Се застапувал за доследно и крајно спроведување на револуцијата, за организирање на демократија и револуционерните сили против реакцијата. Весникот се борел и против политиката на екзархијата во Македонија во Одринско. Беше тоа на 27. септември 1993 кога Република Македонија е примена за членка на Меѓународната агенција за атомска енергија. Беше тоа на 27. септември 1994 кога Република Македонија воспостави дипломатски односи со Португалија и со Кралството Саудиска Арабија. Беше тоа на 27. септември 1994 кога во Скопје е основано Македонско-кинеско друштво за пријателство и соработка. Беше тоа на 27. септември 1995 кога Република Македонија е примена во Советот на Европа како 38 членка. На 27. септември 2000 година, на врвот на планината Водно, местото Крстовар над Скопје, на православниот празник Крстовден, а по повод одбележувањето на 2000 годишнината од Христовото раѓање, е поставен камен темелникот на Милениумскиот крст. Беше тоа на 27. септември 2001 година кога владата на Република Македонија донесе одлука, односно согласност, за распоредување на силите на НАТО во мисијата Килибарна лисица на територијата на Македонија заради спроведување на мисија за обезбедување дополнителен придонес за безбедноста на меѓународните наблюдувачи, што НАТО ја извршуваше врз основа на барање на Република Македонија. На 27. септември 1920 година е роден Таки Хрисик, македонски композитор и музички педагог. Музика учел кај австрискиот композитор и диригент Храше, а музичкото образование го дооформил по ослободувањето на Скопје. Во СФРЈ постоеле неколку обиди за промена на химната Еј Словени. Последен посериозен обид бил во 1973-74 година кога се носел и нов устав. Тогаш како најприфатлива била мелодијата од македонскиот композитор Таки Хрисик, која всушност била и одбрана како најдобра на тогашниот анонимен конкурс. Хрисик бил автор на голем број хорски дела, камерна музика, соло песни, оркестарски дела и околу 1500 мелографски записи на македонски и влашки песни. Неговата свечена песна за браќата Свети Кирил и Методи е химна на Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје. На 27. септември 2018 година почина Благој Истатов, македонска фудбалска легенда. Својата кариера ја започнал во родната Струмица 1962 година во тогашната прочуена фудбалска школа на фудбалскиот клуб Беласица. За екипата на Победа подоцна Истатов настапил на 210 надпревари се до 1973 година, кога преминал во белградски Партизан. Во 3 првенствени сезони, колку што настапувал во дресот на Партизан, Истатов одигра 106 надпревари за првиот тим. Од сезоната 1976 до 1978 тој бранал за холандски Утрехт. Како тренер работел во фудбалските клубови Малеш, Дојранско езеро, Вардар, Касторија и во репрезентацијата на Македонија. Благој Истатов е добитник на многобројни признанија и награди. Во 2015 година Фудбалската федерација на Македонија му додели признание за животно дело.
На 27. септември 2021 година почина Драган Поповски Дада, македонски вајар. Роден е во 1933 година во Прилеп, завршил Академија за ликовни уметности и постдипломски студии во Белград. Работел како професор на Факултетот за ликовни уметности во Скопје. Од 1965-та остварил повеќе самостојни изложби и учествувал на бројни групни представувања во земјата и странство. Автор е на повеќе монументални дела и добитник на повеќе награди, меѓу кои во 1981-та највисоката републичка награда 11 октомври. Скулптурата Бескрајна вертикала од Драган Поповски Дада во 1986 година е поставена во дворот на дирекцијата на Бундесбанка во Франкфурт на Мајна. 27. септември се одбележува како Светски ден на туризмот.